Во 10-то коло на Втората македонска фудбалска лига Исток, ГФК Особово на гостувањето во Македонска Каменица претрпе пораз од 2:0 од екипата на Каменица САСА. Жолто-сините се одбранија во првите 45 минути, бидејќи на полувреме резултатот остана 0:0. Во второто полувреме, домаќините се разиграа и со головите на Мартин Мисердовски и Никола Божинов успеа да стигнат до сигурна победа и да ги освојат посакуваните три бода за останување во врвот на табелата. Слога и понатаму не знае за пораз. Виничани и по оставката на првиот човек на клубот Златко Насев продолжуваат со сигурни игри и одлични резултати. На гостувањето во Житоше, Слога го победи Братство со 1:0 и се издвои на врвот на табелата со два бода предност пред конкурентниот Победа од Прилеп. На другите натпревари се постигнати следните резултати. Во Струмица, Беласица го совлада Детонит Јуниор со 4:1. Во Гевгелија, Кожув беше убедлив против Тим Локомотива со 3:0 и во Пехчево, Китго и Победа Прилеп ги поделија бодовите со резултат од 1:1. Во наредното 11-то коло во Кочани се игра комшиското дерби Особово — Слога.